Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Политиките на СДСМ создаваат нови и подобри можности за македонските земјоделци и земјоделството во целина. Ние сме прва земја во регионот која што започнува со ИПАР 3 програмата. Имаме неповратни 97 милиони евра од ЕУ, пари за модернизација и дополнителен развој на македонското земјоделство. Со помош на ЕУ создаваме нови можности за многу нови инвестиции за изградба и реконструкција на фарми, оранжерии, амбари, силоси, објекти за земјоделска механизација, објекти и опрема за преработки, за собирање, складирање, ладење, сушење, замрзнување. Нова можност за подигнување на долговодишни овошни, лозови и други насади, набавка на системи за наводнување, набавка на специализирани транспортни возила. Нова можност за јакнење на руралните подрачја преку инвестиции за изградба на современа инфраструктура, патишта, пешачки патеки, водовод и канализација. Од 1 септември веќе започна спроведување на новата ИПАР 3 програма. Една од новостите во ИПАР 3 програмата е авансна исплата до 50% од висината на финансиската подршка, веднаш по подпишување на договорот. Но крајна цел е нашите земјоделци, нашата економија, да доживее напредок, да доживее развој преку остварувањето на полноправното членство во Европската Унија. Бидејќи влезот во ЕУ ќе донесе уште поголеми придобивки и носи уште повеќе финансиски средства од фондовите, но и пазарот од 500 милиони жители. Блокадата на европскиот пат е блокада на милиарди евра помош за македонското земјоделство и тоа не смее да се дозволи. Благодарам.